Шампионот Струмица е на чекор да одбрани титулата во првата машка одбојкарска лига, откако во струмичката сала Парк со 3-2 во сетове го доби Штип Угода. Струмичани првиот сет го добија со резултат од 25-11, а пак потоа штипени израмнија на 1-1 во сетови, откако вториот сет го добија со резултат од 19-25. Третиот сет заврши со 25-22 за 2-1 во сетови на Струмица, односно ново водство, а потоа Штип Угода одигра одличен сет и со 13-25 израмни на 2-2 во сетови. Во петиот сет беше навистина неизвестно, поен за поен, со менување на водството и на двете страни, а на крај Струмица сетот го доби со 15-13 за триумф од 3-2 во сетови. Сега Струмица има предност од 2-0 во финалната серија, со тоа шампионот е на чекор да одбрана титулата. Кај Струмица најдобар беше Кинтеро со 17 поени, Нилсен имаше 16, а Милев дојде до 13 поени. Додека кај Штип Угода се истакна Затмар со 18 поени, Багаев имаше 16, додека Гомеш реализираше 15 поени. Третиот натпревар од финалната серија е закажан за 1 мај во 19 часот во спортската сала Јордан Мијалков во Штип.